Македонскиот гудачки квартет Вива Стрингс имаше концертен настап во Кочани во рамки на програмата Нов културен бран, при што се претстави со обработки на популарни рок, соул, фанк, рап и џез теми. Публиката имаше можност да проследи класични преработки на хитови од Аба, Майкл Џексон, Стинг, Квин, Ренди Крофорд и Ерик Клептон. Квартетот во Кочани има настапувано и претходно, а последниот концерт наиде на одлична прифатеност кај публиката. Програмата што ја нудиме е несекојдневна, значи ова е нешто што можам да се пофалам дека исклучиво ние го работиме овдека во Македонија. Едноставно сметавме дека музиката треба да ја доближиме до обичниот граѓанин. Обичниот граѓанин во денешно време, ако не е бомбардиран со турбофолк, тогаш е бомбардиран со популарна музика и ние земавме мотиви од популарните песни, кои што се хитови, кои што и на времето биле големи хитови, и од типот на Аба, од типот на Ерик Клептон, од типот на Стинг, од типот на Майкл Џексон, направивме обработки, значи јас направив обработки за квартетот и целата програма беше составена од композиции кои што се исклучиво наши, значи авторски изработени обработки на популарни песни. Според академските музичари од Вива Стрингс, публиката не е навикната да сретне гудачки квартет со ваков музички израз, затоа што вообичаено се очекува класична музика. Сепак, по изведбата секогаш следува воодушевување, што се докажа и во Кочани. Покровител на концертот на Вива Стрингс беше Министерството за култура на Македонија, со поддршка од Општина Кочани и од Центарот за култура Бели Мугри.